Ако, добар ден, дечки. Денес ќе ви ја раскажам приказната. Ако ви ја даде наставничката Марко Пато, ако успеете да ја раскажете во тетратката, еве. Си било едно дете, се викал Марко, многу сакал да вози со дачко. Па некој ден, татко му му донесел глобус и Марко мислел дека, Марко му одговори на татко му: „Тато, дали е ова топка?“ И Марко му, не Марко, татко му одговорил: „Не, сине, ова е глобус, може да патуваш околу светот.“ И Марко го зеде глобусот и го кладе во тачако. И после, пред да тргне со тачако, си зел едно топло лепче и најтоплата јакна. И сега, и почнал да вози со тачако. И рекол, и Марко рекол: „Јас сакам да стигнам до Африка.“ Па, но, и сега кога патуваше, многу му беше жешко, затоа седна во една сенка. И па после си зеде едно парче топло лепче и после продолжи да вози. Стигнал после во Антарктика. И седел таму со неговата најтоплата јакна и таму седел. И па после стигнал во Африка и веќе беше ноќта, заминал тој да заспал, заминал тој да заспи, заспал во камените негде и во другиот ден гледал дека светеше сонце и после и се враќаше дома и Марко ја виде мајка му и трчаше со многу среќа. Многу, многу среќа. Многу со среќа трчаше, ја гушна мајка му и мајка му му одговорил на син му: „Сине, кај беше?“ И Марко му одговорил: „Мама, јас бев со глобусот кај Африка.“ И мајка му многу беше среќна. И кога беше вечера, заминал кај татко му, рекол: „Тато, фала, фала што ми го даде оној глобусот, патев, стигнав во Антарктика, па после во Африка и се вратев.“ И татко му одговорил: „Браво, сине, ако така сакаш пак да правиш, ќе се договориме.“ И тоа. Добро гледање, дечиња.